секогаш ми е драго кога доаѓам во посета на изведниците, бидејќи имаат многу авантури кои сакаат да ги споделат со вас, драги гледачи. Тука со мене са дел од изведниците на Браќа Миладиновци. Тука е Маја Николи, која ќе ни сподели нејзина интересна приказна, да прашаме зошто стана изведник, како што вели она на мој 25 години стана изведник. Сигурно имала некоја интересна приказна позади таа Маја, но и да слушнаме што всушност значи да се биде изведник. Добро утро. Добро утро. А зошто стана изведник? На 25 години? На 25 години, да. Што не е воопшто необично. И други има, предпоставувам кој што и тоа по возрастни стана, да, изведни. Обично е, ама ништо, мојата приказна беше, јас од секогаш го сакав тоа, меѓутоа секој пат кога сум гледала, кога сум барала, секогаш биле слики на деца, биле слики на мали човечиња, што не сум била јас во моментот. И сум се откажувала, меѓутоа бев на Плетвора Outdoor Festival, има организирано наши изведници исто другари од Прилеп, на кој што јас отидов многу случајно, не ни знаев дека изведнички настан. Так. И запознав изведници, им реков, дечки здраво, јас сум Маја, сакам да бидам изведник, дали може бидам изведник? И му рекам, може бидеш, и од тогаш натаму почнува мојата приказна всушност. Решив дека ќе го правам тоа, дека можам да бидам, дека годините не се проблем и како што гледате, многу, многу навлегов во тоа се и го сакам так, од се срце. Тоа значи никогаш не е доцна за нешто да пробате, доколку искрено го саката. Не се пречка годините. Ај 25 години, Маја, многу си млада и си право време за изведник. Да слушнат гледачите, што значи да се биде изведник? Да ти е многу интересен животот. Така, со многу авантури, да. Со многу животни предизвици кои што ќе знаете да ги решите понатаму. Да, многу игри, многу места, многу настани, прилики да посетиш некои места на кои што не би отишол. Во Македонија, во Скопје, во Македонија, надвор од Македонија, секаде да имаш другари од цел свет, да патуваш, да се дружиш, да учиш, многу да учиш и многу да се развиваш. Так. Е, сега да те прашам што е оно што го научи тука, додека си изведника, предходно не си го знаела. И с кои вештини ги развива? Кои вештини се развиваат кога ќе станеш изведник? Па за мене најмногу влијание ми имаше во однос на организацијски способности, за тоа што цело време се настани, цело време се кампови, правење програма, логистиката позади, има баш многу работа и работа со деца. Мислам, ако си дете, веќе имаат и школи што се за станување водач. Има многу вештини што се учат, но и тоа лично за мене лидерството беше нешто највеќе што бараше од мене се развива. Супер, одлични вештини си развила, како и сите други извинници. Ја знам извинниците дека се разликуваат по овие интересни марамиета кои што ги имаме ние и позади нас извинниците. Што представуваат марамите? Знам дека имаат интересни поздрави изведниците, па ќе ни кажеш кој е вашиот поздрав и околу марамите да слушнаме малку повеќе. Мислам, марамата е изведнички символ што ја носиме, овдека се врзува во чворот на пријателството, односно куцката. Во однос на боите, нашата е зелено жолта, со тоа што со зелената ги представуваме планините, што многу ги сакаме, а за да одиме на планина потребно ни е сонцето, односно сакаме да биде сонцево кога сме таму, па е делот нашата марама. Така, но вистина е интересно. Која поздравот на изведниците? Така знам дека имате интересен поздрав. Што значи овој поздрав, Маја? Да, значи, дека дека постариот го чува помалиот. Така, добро. Дека прст има значење. Да. Додека вие три прста се верба во себе, верба во другиот и верба во духовната реалност. Одлично, тогаш пак ќе се поздравуваме. Секогаш кога ќе се видиме, патам така и се препознавате дека сте изведници. Да, марамите и марамите и поздрав. Да. Маја, кои се следните предизвици ева во иднина, каде ќе одите, каде ќе патувате? Се случиле ли некои интересни ситуации кога сте била на овие дружби кои што ги споменати пред мол? Безброј интересни ситуации. Сега за две недели нашиот одред оди на камп. Одиме на Караджица, табу ќе бидаме три дена, насловот не е природата и ние. Имаме многу интересни активности, од изработка на хербариум до учење за астрономијата, имаме телескоп, ќе гледаме звезди, ќе одиме на хајкови, така да планините се место каде што дајеше сакаме да одиме всушност.
Звучи многу интересно. Да. Потоа имаме Смотра, тоа е најголемиот настан во нашата земја. Мислам, има и светска Смотра, меѓу така нашата е исто оваа година, ќе биде во Крушево, ќе одат повеќето од тука позади. Така. И на кампот ќе одат повеќето. Супа. Да. Настани безброј и случаи, и ситуации, и убави, и проблеми, и порадминати, и смешки, така на тому стварно нема крај. Што прво ти паѓа на памет? Која е интересна ситуација да споделиш со нас? Една од многуте. Ајде одма да се сетиш нешто, ева последно што се случило. И како сте се снашли во таа ситуација? Па, ева прво мене што ме дојде, тоа беше за нас постарите, кога бевме на зимувањето лани летоска, има зимување сега година. Одевме ден претходно да однесеме се што е потребно, или како што споменав, логистиката е многу битна. Така. Меѓутоа беше зима, ние бевме со кола, одевме кај плажина, се заглавиме сред ноќ и немавме што да правиме. Останавме заглавени многу долу, не можевме да стигнеме до горе, останавме доле. Искористивте ли оние извиднички вештини за да се спасите? Јавувавме дел од нив тргнаа пешки, да нагоре се качуваа до домчето, другите се јавувавме, чекавме джип да дојде, да ни донесат, да ни помогнат да се качиме. Има многу беше, мислам, се мрзневме, причевме колите, ни замрзна. Право патешиш. Да, ама децата стигнаа, им беше интересно, беше убаво, не знаа за случкава пресходно што се случуваше. Ама ета. Ема, сега дозна. Маја, ти благодарам. Извидничкиот живот е навистина интересен. Оние кои што сакаа да бидат дел од вас, има ли пријавувања во Браке Младиновци? Да, има. Можат да се јават во секој време. Има и броеви, можат и да не пишат и на Инстаграм, и на Фейсбук. Има и броеви таму. Имаме и официални регрутации, тоа ќе биде од септември, но тоа не е пречка да се јават кога било. Супер. А сега ќе се прифрлам јас кај едни две малечки извиднички, тоа се Мила и Нина. Вака сега ти беше Нина, така? Да. А до мене е Мила. Да, Мила. Мила, колку време сте тука во извидничкиот одред Браке Младиновци? Ние, јас сум одела и на друго, и јас сум одела и во ПСИО. Таму бев околу 3 години, а сега се прифрлив во ова и драго ми е што се прифрлив, затоа што е многу интересно. Супер. Сега ќе не сподели и Нина некоја интересна случка, што прво ти паѓа на памет со извидниците, некоја интересна ситуација? Па, извидниците доживуваат многу интересни авантури, како, например, хајкови, кампување, дружби, па патување ни светот. Так. И е многу интересно. Со кои вештини се стекнати тука за време на овие извиднички патешествија, нешто што го научи интересно? Па, пример, како да се снајдам во природа, да бидам храбра, спремна за се што може да се случи. Супер. Навистина е интересно. Да. Ви благодарам на сите вас кои што дојдовте тука, да видиме ета дело од извидниците, а на нашите гледачи, секако како што кажавме и предходно со Маја, доколку сакате да бидете дело од извидниците, контактирајте ги, како што кажа Маја, никогаш не е доцна. Годините да не бидат пречка, да бидете извидник. Поздрав од нас!